Почитувани граѓани, почитувани новинари. Даниела Арсовска ги лаже граѓаните. Целата лажна слика што се обидуваше да ја креира околу себе кандидатката на Никола Груевски и ВМРО-ДПМН падна во вода. Во овој случај не е важно Даниела како се чувствува. Северна Македонија е татковина за сите. Но проблемот е што Даниела Арсовска ги лаже граѓаните. Има нечесен и неискрен пристап кон нив. Ако Даниела лаже и крие за незиното бугарско државјанство, може да замислите што се крие и лаже. Денеска објавуваме нови докази поврзани со овој скандал, со овој сплет на лаги на Арсовска, кој целосно е демаскиран. Не само Арсовска, туку целото незино семејство има бугарско државјанство. Ова е удостоверението на Ангел Арсовски, сопруг на госпоѓа Арсовска, издадено во 2010 година. Идентично, исто како и Арсовска, и тој има бугарска лична карта. Со име и презиме, со номер, со гражданство. Бугарската лична карта на Ангел Арсовски е издадена еден месец пред бугарската лична карта на Даниела, односно на 3 април 2017 година. И неговата, исто како и она на Даниела, е се уште важечка. Валидноста, односно веродостојноста на овие документи кои ги објавуваме, се потврдува преку официјалната интернет страница на Министерството за внатрешни работи на Република Бугарија. Со внесување на датум на раѓање и број на документ, во овој случај тоа се двете лични карти, има официјална потврда за нивната валидност. Госпоѓо Арсовска, со лаги ја започнавте кандидатурата, со лаги ја започнавте кампањата, со лаги ја завршувате. Ги излаждавте Скопјани, не сте независна. Целото режимско ВМРО-ДПМН стои зад вас. Почитувани граѓани, очигледно дека Даниела Арсовска долго време има длабоки врски со други држави, Унгарија и Бугарија. Неискреноста на кандидатката на ВМРО-ДПМН со незиното лажање на граѓаните отвара и други многу сериозни прашања. За чии интереси работи Даниела Арсовска? Арсовска е зависна од други држави за мотиви за кои таа самата лично треба да ви ги соопшти на граѓаните. Кандидатката на ВМРО-ДПМН е иста како и незината партија. Затоа, почитувани граѓани, Скопјани, во недела да се обединиме и да гласаме за напредокот, за честноста и искреноста, за СДСМ и коалицијата. Да не дозволиме луѓе кои вака безочно лажат, додека ве гледаат во очи, да го уништуваат главниот град на Скопје, да ја уништуваат нашата татковина. Ви благодарам. Прашања? Даниела, вчера најави тужби за ова што го зборувате, дали имате докази? И како човек од МВР, дали може да ни објасните како е можно таа наличната карта да биде Даниела? Јас од оваа позиција зборувам сега како пратеник и како човек кој зборува од име на Социјалдемократскиот сојуз на Македонија. До нас пристигнаа документи кои ги проверивме на овој начин кој што и денеска го објавуваме преку официјалната страна на Министерството за внатрешни работи на Република Бугарија и се покажа нивната веродостојност. И како партија имаме обврска да соопштиме се она што сметаме дека е од интерес на граѓаните. Институциите, секоја во своја надлежност треба да си спроведат ако сметаат дека нешто е неисправно, а Даниела Арсовска, како и сите граѓани, ги има истите права овдека. Ако смета дека со нешто е изнесена некоја невистина или лага, слободно може да тужи.